Четврток, 15. август 2024. Термин за дневникот на КТВ. Во Кавадарци нема да има фабрика за рециклирање на отпадна гума. Брзата интервенција на пожарникарите спречи посериозен пожар во Кавадарачко. Се асфалтира дел од Дисанска, се гради подпорен зид на 25 мај. Поради дефект во електричната мрежа, денеска имаше прекин во водоснабдувањето. Повреден мотоциклист во сообраќај на несреќа во Кавадарци. Тоа се дел од содржините во дневникот, започнуваме со нивна реализација. Во Кавадарци нема да се отвора фабрика за рециклирање на отпадна гума, потврдија денеска градоначалникот Митко Јанчев и председателот на Советот доктор Стојан Чорамов. Двајцата денеска ги примија подписите собрани од граѓанскиот сектор. Пред се заради информација на јавноста и транспарентност, како што и општина Кавадарци до сега е меѓу првите општини и институции во делот на транспарентност, денеска со председателот на Совет и примивме организаторите во делот на петицијата за собирање на подписи за изградба на фабрика за преработка на гума. Јас, како што кажав и во изјавата, која што телефонски ја дадов, така да и сега ќе го потврдим истото, ние подписите кои што ги имаат собрано околу 4500 подписи, си ги примиме архивски во општина Кавадарци и како лица кои што ја организирале таа петиција, ќе си ги почитуваме сите наши сограѓани во целост. Изградба на нова Г1 индустрија воопшто не станувало збор и општина Кавадарци нема иницијатирано последниве 8 години изградба на нова Г1 индустрија. Станува збор за стара Г1 индустрија која што се наоѓа до самата топилница Фени. Меѓутоа, заради процесот кој што се направи студија и програма која што требаше да биде презентирана од Министерството за животна средина и простовно планирање во општина Кавадарци. Општина Кавадарци, како и секогаш, домаќински имаше дадено одобрение, односно согласност за изготовка на студија. Значи, тоа е еден природен процес, каде што секоја општина, според мене, би требало да даде можност на било кој инвеститор да направи студија, а врз основа на студијата и врз основа на показателите од студијата, да одлучи како институција заедно со Советот, со граѓанство, дали би се впуштила во понатамошните инвестиции во таков проект. Поради тоа што Кавадарци е осетлива општина во делот на Г1 индустријата, поради тоа што имаме еден голем Г1 индустријски комбинат, тоа е некогашното Фени за феро-никел, и при тоа имаме големо развиено на лозарство и винарство. Меѓутоа и невработеността ни е на под 2%, економски како општина сме на второ место по бруто домашен производ. Одлуката на општина Кавадарци е да се прекини оваа иницијатива за изработка на фабрика, односно да студијата не биде прифатена од општината и се прекини процесот во самиот почеток. Сакам да појаснам само на кратко дека и заедно со председателот и со членовите тук од невладените организации дека се усогласивме дека општина Кавадарци до сега нема скриено ништо, дека ова е, пак ќе потенцирам и кажам, нормален процес, процес за давање на согласност на правење на студија. И тоа е тоа што кај што треба граѓаните и жителите да се информираат врз основа на студија направена од релевантни фактори. Општина Кавадарци го стопира процесот, ќе даде понатаму набарање на Министерството и на инвеститорите негативно мислење дека во таа делна индустрија не е погодно за преработка на и третман на гума. Може и во понатаму ошти цели, ќе се јави некој друг заинтересирана странка, каде шо во иста еден зона ќе преработува некакви други материјали или друго производство. Така да општина Кавадарци секогаш е отворена за инвеститори и за кои инвеститори, меѓутоа не по цена на здравето и животот на жителите. Сами знаете дека во делот на екологијата сме доста осетливи и дека во сите наши комисии кои што ги имаме и текако е вреднуван невладиниот сектор и во делот на екологија и урбанизам и во сите други осетливи гранки кои што треба да учествува.
Така да, сова е моја прва работна ден после годиштиот одмор. Ставаме крај на ова цела небулоза која што имавме до денеска, дека едноставно тој проект ниту бил, ниту ќе биде тема на разговор. Сакам да ја информирам јавноста дека во текот на вчерашниот ден од страна на Центарот за комуникација од Скопје, Обштина Кавадарци во однос на индекс на активна транспарентност од 100%, се наоѓа меѓу четирите општини во Република Македонија кои имаат транспарентност од 100% за оваа 2024 година, што како председател на Совет и како град и како раководство на општината посебно не прави горди. Во тој правец, во однос на нагласената транспарентност, сакам да го изнесем и фактот околу овој проект за еколошки рециклажен центар за собирање и третман на отпадни гуми на територијата на општина Кавадарци во Г1 зоната во Агроком во Фени што постои. Нашата општина уште во почетокот во координација со градоначалникот, председател на Совет, имавме недвосмислен став дека екологијата е број 1 поради која сите заедно за здравјето на нашите кавадарчани мора да бидеме обединети. Кога многу се вложи во булевари, во одбијување на атмосферска, фекална канализација, екологијата од првата ден е тема на 21. век. Со здравјето на нашите сограѓани, пред се и од професионален аспект како лекар, сметам дека нема коцкање во однос на овој проект, кога се слушна гласот на народот, а ние како општина секогаш сме со него, секогаш заедно со невладените организации функционираме и го слушаме тој крик граѓански кој и текако е важен за секоја општина. Сметам дека од првата ден имавме подадена рака со сите и верувајте дека ни една информација немаше никаква ниту задна намера, ниту проблем околу комуникацијата со нашите сограѓани. Односно, секогаш бевме на таа страна, на правата страна, на правата на вистината. Денеска, како што спомни и градоначалникот, ги земавме подписите кои беа од граѓанскиот сектор подпишани во Обштина Кавадарци, тие ќе се архивираат. Така да сметам дека, како што и кажа градоначалникот, секој проект кој нема да биде прифатен глобално од нашите сограѓани, апсолутно ние секогаш ќе бидеме на страната на тоа што е граѓанско мислење и тоа што е сеопфатно поголем дел од жителите на општина Кавадарци не го прифаќаат. Инаку, колку за информација, како што каже и градоначалникот, самиот проект беше на барање на Министерството за животна средина, заради што требаше да се изготви јавна расправа, и во едно време сметам дека инвеститорите кои имаат за цел и добробит за општина Кавадарци да инвестираат во градот, пак во тој правец треба да се движат нештата, меѓутоа општина Кавадарци најмалце е важна во однос на експертското мислење, за тоа се има посебна инстанца во нашиот систем, тоа се Министерство за животна средина, меѓутоа сите нивни насоки, ако се косат со желбите и со реалните гледишта моментално на жителите на општина Кавадарци, сметам дека тука сме ние за нив и тие за нас. Односно, Обштина Кавадарци, раководството, градоначалник и совет секогаш е во еден правец. На барање на советници на Обштина Кавадарци, јас на наредната седница на Совет на Обштина Кавадарци, чисто ќе дадам како информација, нема да биде тоа посебна расправа, односно како информација за тоа, за овој проект како точка ќе се стави на дневен ред, и сметам дека кавадарчани треба да бидат спокојни и нивното здравје во прави раци. Бошковски Орданче Бошка, долгогодишен граѓански активист од Кавадарци, моментално вработен во Обштина Кавадарци во секторот на невладините организации, нели координатор на во секторот, и од тој поглед и од комуникацијата со граѓаните почувствував потреба, нели, да се организира оваа петиција. Исто работам на порталот Реално Кавадарци, каде што беа направени анкети, и во секојдневната комуникација и, нели, тревога која се дигна кај граѓаните, сметавме да се покрене оваа граѓанска иницијатива, која беше надвор од сите политички прибирања и такви работи. Јасен е моментот на општината и процесот на самите изведување на проекти како одат, нели? И тук сакаме да ги оттргнеме сите сомневања и озборувања, да речеме, нели, кои што некои
покушаваше, нели, во градот да ги однесе во друга страна. Среќен сум што имаме вакви, нели, млади политичари кои што го слушаат гласот на граѓаните, кои работат за граѓаните. И сакам да поздравам на тие демократски збиднувања што ги имаме во општина Кавадарци, што не беше во минатото, пошто вакви петиции имаме организирано за одземање на концесија на градски стадион, па нели, па сме имале притисоци, бркање од работа и такви работи. Во овој момент тоа не го почувствувавме и што е за поздравување. Граѓаните еве добиваат цврст доказ од градоначалникот и од председателот на Советот дека тука се стопира работата, дека немаат потреба да стравуваат. Земјоделците, нели, од нова ге еден индустрија, како што е ова со преработката на гума. Граѓанската иницијатива беше организирана во 7 дена. Беа собрани околу 4500 подписи, денеска тука ќе ги предадиме, и имаме уште од некои локални помали средини од Тиквешијата непредадени подписи, но бидејќи она правна рамка од 10% од гласачкото тело во општината Кавадарци е предадена тука, мислам дека тука се ќе се сопре и натаки мислам дека не треба никакви активности да се превземат во поглед на ова. Благодарение на брзата интервенција на пожарникарите, вчера во Кавадарци беше изгаснат голем пожар на повеќе локации од Ресавски пат на Кајградска депонија. Градоначалникот Јанчев апелира до граѓаните да бидат внимателни. Вчера после 14 часот избувна два пожари на блиски локации во атарот на Ресава, Ресавско, и брза интервенција на противопожарната единица. После добиената пријава се интервенираше прво со едно возило, меѓутоа кога се види обемот и ризикот и ветрот кој што го помагаше на огонот, општина Кавадарци ги вклучи сите ресурси, и тоа заедно со шумско стопанство, заедно со ЈПА Комунарец, со МВР, со противопожарната единица и со помага и од пожарникарите од ФЕНИ. Пожарот за неколку часа, односно предика за 6 часа, се стави под контрола и целосно се изгасна. Беше сериозно затоа што имаше многу ветер и беше прилично близко до самиот град, каде што има и борова шума и доста лозови насади. Штетите не се огромни, меѓутоа имаше зафатено неколку лозови насади, имаше зафатено неколку места каде што луѓето одгледувале своји пчели и изгорено, така да во делот на тоа беше максимално интервенирано со 12 возила, со 20 пожарникари, пожертвувано и се стави под контрола целиот пожар и се изгаса негде околу 20 часа и 15 минути. Сакам да дадам апел и да кажам дека во овие високи температури граѓаните да бидат максимално внимателни, затоа што самата опожарена територија или просторна територија, без разлика дали има вискостеблисти шуми, без разлика дали има голема штета, самата треба што е опожарена, наредните 5 до 10 години ние таму веќе не треба да очекуваме жив свет во делот на трава или во делот на ретризација на самата земјена почва. Така да секој пожар е лош пожар и е неблагодарен во делот, поготово и за екологијата и за понатамошниот развој на просторот. Денеска се работеше на асфалтирање на улица Дисанска, односно патот до спомен Костурница, на површина од 2200 метри квадратни. Овој проект е од програмата за комунална изградба за оваа година, а работите ги изведува фирмата Жикол. Започна изградбата и на подпорен зид на улица 25 мај, согласно потребите за изградба на улицата. Истиот ќе придонесе за поголема безбедност и е дел од програмата за комунална изградба за оваа година, информираат од локалната самоуправа, а работите на подпорниот зид ги изведува Градба Промет. Поради дефект на електричната мрежа на Евана на висорамнината Витачево, денеска дојде до проблем со автоматското регулирање на водоснабдувањето во градот и дел од околните села. Евана работеше на санирање на дефектот, а водоснабдувањето се нормализира во попладневните часови.
Вчера во 12 часот и 30 минути во ОВР Кавадарци било пријавено дека на крстосницата од улиците Праведничка и Февруарски поход во Кавадарци се случила сообраќајна несреќа помеѓу товарно возило Пежо со кавадаречки регистарски ознаки управувано од 38-годишниот РН и мопед управуван од 56-годишниот ЗН, двајцата од Кавадарци. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот на мопедот, констатирани во Обшта болница Кавадарци. Бил извршен увид од страна на увидна екипа од ОВР Кавадарци, информираат од СВР Велес. Од таму информација и дека вчера на регионалниот пат Демир Капија Неготино, полициски службеници од полициска станица Неготино затекнале товарно возило Форд со струмички регистарски ознаки управувано од АШ 42 години од Струмица. При преглед во возилото било утврдено дека АШ неовластено врши тргување со отпад. Извршен бил увид и по целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, велат од СВР Велес. Го гледате дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Јане Хаджинумовски, алка која поврзува неколку рок генерации, аноними го открија талентот кој блесна со легендарните Топ Мутака. Па тогаш беше и во мода на овие постарите бендови да имат подмладок. Така да бевме ние подмладок на аноними, после тоа он ги кажал сигурно членовите, да не ги набрајам. После тоа бевме ние у првата генерација, не у првата, првата генерација на младост беа Блажо Динерот, Ристо Вешков, кој беа Перо Грков, Златко Чејков. Да. Е, ние после нив, ние му бевме под младок нивни. Значи, ти беше младост двојка? Да, младост двојка. Имавме тука разговор со младост четворка, што се бил двојка. Е, така. И ние одевме, висевме на пробите, е вака навече, да ни даат пауза да направат, по нешто ни да отсвириме. Не прачаа по сок, по цигари, така да ни се, цело време бевме околу нив, ме разбираш? Кога разговарав со еден од учесниците на ова што вие го планирате на 11 септември, кажа, сериозни бендови, не сериозни бендови. Меѓутоа, сите овие комбинации, сите овие групи на некој начин тежнеа според мене. Кон една цел, се тоа на твоје знаење, умење да го исполниш токму во токму така? Да, токму така беше бевме сериозен, сериозен бенд. Почнавме да се појавуваме на во тоа време Екран организираше рок фестови по сите градови во Македонија. Така да и оставивме голем печат на македонската рок н рол музика, ние како токму така, со тоа што почнавме и да излегуваме од рамките на Македонија, бевме во Суботица, тоа беше 83-та, каде што бевме трети во Југославија, југословенски ранг, каде што жири беше Корнелија Ковач, као председател на жирито, овај Ковачевич, гитаристот од Индекси, Габор Ленджел, тие беа се имиња и кој што беа у комисијата. Е тогаш беа Кербер излегува први у Југославија, беа едни словенци втори, на името не можам да ме се сетам, ние бевме трети. И се наредната година бевме повикани на ова 80, тоа е чедно дојде 1983 година, на Опатиски фестивал. Тогаш за прв пат уведоа да има и рок вечер, осим оној што е шлагерскиот дел. Рок вечерта почнуеше од 12 саат од ноќта, па до сабајле. Таму исто оставивме голем впечаток, свиревме една песна,
Црвени се викаше, против комунизма, комунистите. И на конференцијата за штампа цело време се дискутираа за нас. Ево, као ови македонци, као така му току, току му така, не може да ни изговорат. Ово е точно. Така да виче, тоа беше голема сатисфакција за нас, као бенд. Почнахме да собираме материјал, да снимаме телевизијски емисии Македонија, по Југославија и така. Се секаваш на првата песна што се отсвирала на гитара? Не знам. Много тешко прашање. Много тешко. Кој? 55, 60? Свирима се диме на мандолина, нема. Абе тогаш, од Битлсите, Hey Jude. Домата културата и Општина Кавадарци, 11 септември, 60 години, рок сцена во Кавадарци. Да. Дел се од проектот, нели? Да, да. Прашам. Идејата за самото тоа е ваша, мислам, токму така, или едноставно си дојде во муавет со колегите музиканти? Па да, ние одамна сакаме тоа да се нели направи таква една манифестација, да го градот да го одбележи тоа на убав начин. И ако е по могучност и да се продолжи таа традиција, значи да го има секоја година да се одржува овој како манифестација. Позитивната листа на лекови ќе биде проширена со 8 нови лекови. Набавките нема да се преку привилегирани семејни веледрогерии, најави денеска премиерот Христијан Мицковски. Првото прашање поврзано со позитивната листа на лекови кои што Фондот за здравствено осигурување ја објавува, можам да кажам дека со задоволство бев информиран од страна на директорот дека таа ќе биде проширена со 8 нови лекови кои досега не беа на пазарот и со која ќе им се заштеди на осигурениците до 2 милиони евра, рече Мицковски. Изгоре 5% од територијата на Македонија, констатираат од СДСМ и побара итна оставка од министерот Тошковски поради, како што велат, потфрлање со пожарите. Тажно е да се гледа катастрофата што се случува со пожарите кои беснеат повеќе од еден месец. Опустошени се 5% од вкупната територија на Македонија. Горат македонските шуми и национални паркови. До сега се изгорени над 1200 километри квадратна шума. Тоа почитување е 16 пати повеќе во споредба со лани. Во Македонски Брод, во околината на селата Брезница и Тажево, над 25 дена гори боровата шума на над 5000 хектари. Пожарот се шири кон Јасен, а опожарената област е долга над 11 километри. Изгоре и Галичица. Пожарот веќе 10 дена бесне и се префали на охридската страна на планината. Се уште има активни над 12 пожари според официјалните информации. Владата на Мицковски и ВМРО-ДПМН е потврли целосно во справувањето со пожарите и затоа мора да има одговорност. Сада само неколку пати апелира дека Тошковски е целосно неспособен да управува со кризниот штаб и тој мора да поднесе оставка. Сада само неколку пати апелира Мицковски сериозно да се насочи кон управување, а не пиар, но тој одбива. Бараме итна и неотповиклива оставка на Тошковски и целосна консолидација и фокус на сите институции кон кризата. Бараме конечно одговорност од сите инволвирани. Сада само во целиот изминат период, конструктивно и одговорно, не сакаше да ја подкрева тензијата и да ја напаѓа владата, оставајки ги институциите да работат. Но состојбата, почитувани со која се соочуваме, е посериозна и во голема мера последица на неодговорното и ноншалантно однесување на ВМРО-ДПМН и владата. Одговорен премиер и одговорен министер, при ваква состојба, секојдневно ќе бидат во кризниот штаб и ќе управуваат со институциите. Наместо тоа, тие се бават со дневно политички пиар и лажни промоции со цел да ја дефокусираат јавноста. Страшно, жално и крајно незрело е однесувањето на владата кон целата оваа состојба.
Според нашите информации, лошата координација со воздухопловите и спорото делување на институциите, за што со денови предупредуваме, се покажува како најголемо потфрлање на управувачкиот комитет за системот за управување со кризи со кој раководи Тошковски. Понатаму, Тошковски потфрла и во превенција и во фаќање на оние кои намерно ги подметнуваат пожарите. Сада само уште еднаш бара Мицкоски да го стави интересот на граѓаните на прво место и Тошковски веднаш да биде сменет. Ова што се случува, почитувани, е недозволливо. Мора побрзо да се делува и да се зголеми ефикасноста на институциите. Наке Георгиев, близок до Заев, менторот на Филипче, признал подкуп, земал пари за да ублажи казна, рекоа на денешната пресконференција од ВМРО-ДПМН. Правдата доаѓа. Потврден е подкуп во случајот со врховниот судија и поранешен член на судскиот совет Наке Георгиев од Струмица, близок човек на Зоран Заев, менторот на Венко Филипче. Наке Георгиев преку спогодба со јавен обвинител признал дека направил криминал. Георгиев признал дека земал подкуп од 10.000 евра за да издејствува поблага затворска казна за Боро Малборо. Признание дека Наке Георгиев ги земал парите како награда за поблагата казна изречена на Боро Малборо, покрај самиот тој дал и Иџет Мемети, подпредседател на Советот на јавни обвинители. Тие заедно, како што кажал Мемети, помогнале Боро Малборо да добие поблага казна. Наке Георгиев и Иџет Мемети се пример за корумпираното судство и обвинителство на СДС и ДУИ. Наке Георгиев и Иџет Мемети се пример зошто судството и обвинителството имаат 2% доверба кај народот. Наке Георгиев е човек од најголема доверба на Заев и Филипче. Тој експресно напредува со власта на СДС и од судија станува судија во Врховниот суд и член на судскиот совет. Корумпираниот Георгиев со години одлучувал и делел правда, бирал судии, унапредувал или казнувал. Какви кадри извадил Наке Георгиев, но и колку пресуди ублажил или спречил со земање мито? Колку криминал не е санкциониран заради Наке Георгиев? Последиците кои СДС ги остави се трајни, но одговорност за сите ќе има. Утре не очекува сончево и топло време со мала до умерена локална облачност. Попладне наместа ќе биде нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, уве индекс 8, температура до 39 степени. За време на викендот и во почетокот на следната седмица ќе биде нестабилно на повеќе места, локално во форма на невреме со интензивен пороен дожд, грмежи, силен ветер и град. Тука завршуваме. Благодарам за вниманието, ви посакувам секое добро.